Нашава јавност е многу заинтересирана Груевски дали ќе се врати и дали Груевски ќе иде во затвор и ќе биде упатен согласно упатниот акт во на ослужување на неговата казна. Многу ме интересира што ќе добие секој од нас, обичен граѓанин, ако Груевски оди на ослужување на казна. Зошто е тоа најбитно? Мене тоа ме интересира. Што е тоа толку битно? Да, направил, осуден е, треба да лежи. Океј, што добива секој од нас од тоа? Мене стварно не ми е јасно. Дали тоа значи дека некој ќе има поубав живот? Дали тоа значи дека утре ќе биде поевтина нафтата? Дали значи дека тоа ќе биде поевтин лебот? Дали тоа значи дека ќе се зголеми животниот стандард? Да, треба да оди, има пресуда, треба да оди. Океј. Еве, ама зашто е тоа главна тема? Димитар Талески вика, тоа е битно зашто овој народ сака да гледа само сеир и туги маки. Е, тоа е тачно. Еве, сега Никола Груевски е тема, океј, треба да иде упатен, добро, океј, треба. Што добива народот од тоа? Некако брзо се заборави криминалот кој што го правеше владата на СДСМ, требале да одат во затвор, требале кривични пријави, да се апсат, да се приведат. Тие ги заборавивме. Одговорност да има за транзицијата Бранко Црвенковски, бр, бр, бр. Тоа заборавивме. Што добро има од тоа што некој ќе оди во затвор? Зашто Мерцедес купил? Леле. Ја не знам како тоа е тема денес, а не е тема денес, не знам, поскап зејтин. И како да го решиме проблемот? Сакам да ви кажам, додека ве занимаваат со теми, кој ќе иде у затвор, Груевски ќе иде, нема да иде, Петар Маџар, Орбан, Морбан, дрн, дрн, јариња, во позадина се случуваат 7000 различни процеси, кои што, затоа што се занимавате со Груевски, Орбан, Маџар и не знам кој, не ги гледате тие други процеси кои што се клучни за вас, клучни за државава, клучни за народот. Знаете, римската циркус и леб? Дај му на народот доволно за да купи леб и дај му циркус, да се занимава, за да не гледа што правиме.